أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يزال البلاء بالمؤمن في أهله وماله وولده حتى يلقى الله وليس عليه خطية. صدق رسوله صلى الله عليه وسلم فيما قال وكما قال. Благодарност за припажа на единствениот Господар кој е засолниште на секое створение, оној кој не е роден и ниту раѓа и никој му не му е рамен, тој е Аллах Зул Джалали Вал Икрам, возвишениот Господар и Владар. Салават и селам, мир и спас и благослов му чиниме и му донесуваме на нашиот пегамбер Мухаммед саллаллаху алейхи васалам. Кога Аллах Джелле Джалалуху го испрати да ги изведе луѓето од темнина на виделина, од неправда на правда, од заблуда на вистина. Мир и спас врз него, врз негова фамилија и сите асхаби до судниот ден. Возвишениот Господар и Створител Аллах Джелле Джалалуху на овој свет создал спротивни појави и феномени со кои може да се сфати и разбере спротивната појава. Тоа значи Аллах Джелле Джалалуху создаде ноќт за да се спознае вредноста на денот. Аллах Джелле Джалалуху создаде болест за да се знае и спознае вредноста на здравието. Аллах Джелле Джалалуху создаде дунја за да се знае вредноста на ахирет. Создаде маки и проблеми за да се знае вредноста на здравието и радоста. И овие работи се со волја на Аллах Джелле Джалалуху. Бидејќи бидиддиха со спротивствените работи се спознава вистинската вредност и слика на другите работи. Една таква работа која Аллах Джелле Джалалуху ја пропишал на своите робови е болеста. Болеста е мрска. Болеста е омразена кај луѓето. Меѓутоа болеста, како болест, колкава лекција е и колкава поука е, тогаш човек би посакал да е болен. И затоа, Мухаммед саллаллаху таала алейхи ва селлем, често пати, преку ден и преку ноќ, правил дова на Аллах за ваджел, Аллахума афини фи бедени, Аллахума афини семи, اللهم آفني في بصري لا إلى أنت و الله دائم здравие во моето тело و الله دائم здравие
vous m'avez fit. O Allah, daj mi zdravje, vous m'avez sluh, nema drug gospodar osven tebe. Znači, zdravje to je blagodet. Međutom, toj blagodet i toj dar nije ne možemo da go spoznajeme se dodeka ne se razboljeme. Богатството е благодет. Меѓутоа не можеме да го спознаеме. Неговата вредност и значење се додека не се осиромашиме. Исламот е нур и светлина. Не можеме да го спознаеме неговиот нур и светлина се додека не видиме луѓе кои се кланяат на икони, кои се кланяат на крави, кои прават сеќде еден на друг. И тогаш кога ќе видиш спротивните, контрастните работи, тогаш ќе сватиш што значи здравје, што значи вистина, што значи ислам. Аллах Джелле Джалалуху, како прво, создал болест. И тоа поради негови бројни мудрости. Меѓутоа, покрај што создал болест, Аллах Джелле Джалалуху создал и барање на лек. Ма анзал Аллаху мин та илла, Аллах спуштил болест, меѓутоа спуштил и барање на лек за таа болест. Е сега, ако видиме Пејгамбер Саллаллаху алейхи ве селем, кога негов асхаб по име Убеј ибн Кааб беше болен, Пејгамбер Саллаллаху алейхи ве селем му испрати лекар. Не се потпре на Аллахова волја. Во смисла дека не треба да се ликуваме. Затоа, болеста е голема школа, училиште. И затоа постојат многу важни прописи и правила кои човек потребно е да ги знае и да ги прифати. Прво, ако нема болест на оваа дунја, луѓето ќе дојдат пред Аллах Джелле Джалалуху муфлиси, банкроти, губитници. За да го појасниме ова, ќе спомнеме пример и потоа ќе го објасниме, за да се свати неговата вредност и значење. Во хадис кој го пренесува имам Ахмед, хадис оценет, сахих, веродостоен, силен јак. Мр арабијум бин Небији саллаллаху алейхи ва селлем. Помина еден бедуин, еден араб, покрај Пејгамбера саллаллаху алейхи ва селлем. И Пејгамбер алейхи салату ва селлем го праша на тој бедуин, на тој араб, му рече: хал мрра бика хумма, дали некогаш си осетил температура? Рече: ја Расул Аллах, а што е тоа температура? Тоа е, вика, топлина која се наоѓа бејн ел-джилди во лахм, топлина која може да се најде меѓу кожата и месото. Рече: лах, не се нашо. Потоа Пејгамбер Саллаллаху алейхи ве селем продолжува и го прашува: "Ва хал ваджадта ас-судаа?" А дали до сега те погодила главоболка? Рече: а што е тоа главоболка? Рече: главоболка е тоа кога во глава чувствуваш голема тежина и мака. Рече: не. Значи, не, тој човек не почувствувал ниту висока температура, ниту главоболка. И види се што вели Пејгамбер Саллаллаху алейхи ве селем: "Мен сарраху ан јанзура иле раџулин мин ахли нар, фалјанзур иле хаза." Кој сака да погледне во жител од џехеннем, нека погледне во овој. Кој сака да погледне во жител од џехеннем, нека погледне во овој. Субханаллах. Жител на џехеннем, зошто? Вика, не го погодила ниту главоболка, ниту болест, ниту некој искушение. Улемата прво смета дека тоа се однесува прво за Пејгамбер Саллаллаху алейхи ве селем. Ние тоа не имаме тоа право.
da rečeš ako čovjek nema nikakva bolest, to je žitno džihad. Znači to je ekskluzivno pravo na pejgamber sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, od druga strana, što treba da ne bude jasno, deka, glavobolka, temperatura, iskušenja vo telo i slično, tije se čistači. Tije se brišači na grobovi za čovjeka. A čovjek mora da greši. Da li bilo u mala mera ili u golema mera? Da li bilo namerno ili nenamerno? Čovjekot greši. E sega, ovije grobovi koji se nagomila i natrupuva vrst čovjek, ako čovjekot ne najde sredstvo i način da ga očisti, a istovremeno i bez Allahova intervencija, kako Allah da mu pušti bolest, glavobolka ili slično, за да му се очистат, тоа значи дека тој е пропаднен човек. Тоа значи дека тој не ја почувствувал Аллахова милост. И затоа, пејгамбер се рече, «Мен срраху ан јензур», кој сака да види жител од Џехеннем, нека го види овој. Зошто? Бидејќи не почувствувал болка. Од друга страна, постои правило, кое се нарекува «Мефхумул мухалефе». Спротивно значение на хадисот. Значи, оној човек, кој осетил болка, кој бил болен, кој осетил искушение мака, тоа значи е добар знак. Тоа е добар показател и сигнал од Аллах Джелле Джелалуху, кој те засакал. Бидејќи Аллах Джелле Джелалуху, во хадис потврден, «Иза рада Аллаху би абдин хайр, уджиле леху окубе фи дунја». Кога Аллах му посакува на човека добро, му ја забрзува казната на дунја. Односно, искушението и несрешата и неволјата. Додека, ако сака Аллах Джелле Джелалуху да го казни, тогаш го остава без дунјалучка казна, за да ја осети жестоката казна на ахирет. Затоа, вели пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, «Ма јазалу лбелау бил муъмини фи малихи ва валедихи ва нефси, хатта јалка Аллаха Олеси алихи хатије». Вика, постојано човека ќе го удира, ќе го погодува и ќе го потрефува неволја, несреќа, искушение во него лично, во неговите деца и во неговата, во неговот имот. И ќе види пејгамбер саллем спомнува дека искушенијата може да биде лично во тебе, во твоите деца, фамилија и во твоето богатство. Хатта јалка Аллаха, дури ќе оди на земја без да има никаков грев врз него. А тоа значи дека искушенијата го очистиле него од грев. Затоа нашиот пејгамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем пропишал посета на болни. Па вели пејгамбер саллем: «Уту лмерда ва таба ул дженазе тудакирукум ул ахира». Посетувајте болни и следете дженазе, бидејќи тие работи ве подсетуваат за ахирет. Во хадис кој го пренесува Абу Хурајра, а хадис е во двете збирки на хадиси потврден, хадис куци, Аллах джелле джалалуху иза кана јаум ал кијама, кога ќе биде судниот ден, Аллах Джелле Джалалуху ќе го повика човека и ќе му рече: «Ја фулан, инни кунту маридан, фалем те одни». О човеку, јас бев болен, а ти мене не ме посети. Па човек ќе рече: «Ја раб, анта раббул аламин, ти си господар на сите светови. Како е можно ти да бидеш богат? Како да те посетам тебе?» Па продолжува Аллах Джелле Джалалуху хадис куци, вели: «Лео утте меридан, леаттени». Ако го посетеше филен, болен човек, лео аджаттени, че ме најдеше. Посета на болен човек е посета како на Аллах Джелле Джалалуху. Односно, со други зборови, кога човек ќе посети болен човек, тој со тоа постигнува Аллахова награда и Аллах себа. Потоа ќе му повика Аллах Джелле Джалалуху на човек, ќе му ќе: «Ја филан, инни истатамтуке фелем тутиннуј,
po čovjeku, ja pobaraf od tebe hrana, ti ne me nahrani. Čovjek će, subhanallah, kako može Allah da pobara hrana? Kako Allah ima potreba za hrana? Pa Allah Jelle Jelalu će mu reći, iste ta'ama ke fulan, ti pobara filan čovjek hrana, a ti ne mu dade. Vidite kako kubo se kažemo? Hrana. Deši danas kao mnogo što pita, ti što šeta, ti skita od punici, ti veli daj mi da kupam parše lep. I kako zemaš, ajde od duša da ti dam da mu kupiš lep, to ti veli ne daj mi pari. Znači, pitanje to ne je pitanje za potreba. Pitanje to preminalo u biznis. I zato danas je izmešano. Čovjek je da saka da napravi dobro, će vlezao gref, ne ulu billah. Inni džaj, o čovjeku, Allah će ti reći, bev bolen, ti ne me posjeti. O čovjeku, bev gladen, ti ne me nahrani. O čovjeku, bev žeden, a ti ne me napoji. O Allah, kako tebe da te nahrani me? Kako tebe da te napoji me? Kako tebe da te posjeti me? Pa mu reče u hadis kuci, ako ti go nahraniš siromov musliman, što znaš da je siromov, što nema, go nahraniš, go oblečeš, go napojiš i posjetiš bolen čovjek, toga što, kako da bi si posjetil mene? Odnosno, toga že steknuvaš nagradata. Dori se prenesu u nekoj knjigi, дека еднаш народ на Муса алейхиселам бену Исраил побарале од Муса алейхиселам, о Муса, ние го сакаме Аллах джелле джелалуху, замоли го Аллах да не посети на земја, замоли го Аллах да не посети на земја. И Муса алейхиселам му направи дова на Аллах джелле джелалуху, о Аллах, луѓево верниците сакаат да ги посетиш на земја. И Аллах джелле джелалуху им закаже. Ова предание, значи не е хадис, им закажа за еден ден, да речеме четврток. И во денот на четврток сите луѓе ги изчистија своите кучи, подготвија најубо јадење, со цел да господарот на светови да биде нивни гостин. И кога тој ден, еден питаш, сиромав, со искинат јалишта, знаци на вистински искрен човек, доаѓа кај еден човек и му тропа на врата. Вели, јас сум гладен, јас сум патник, јас сум жеден, те молам, нахрани ме, напој ме, облечи ме. Речи, извини, денеска нема посета за вакви како тебе. Денеска ми го чекаме господарот на светови, Аллах да не посети. Отиде на друго место, отиде на трето место, никој не го прими, сите му рекоа, ние го чекаме да не биде гостин Аллах джелле джелалу. Четврток помина, дојде петок, луѓето се побунија, отидува кај Муса алейхиселам. Која Муса? Ти ни вети дека Аллах ќе не посети во четврток. Не дојде. И тогаш Муса алейхиселам направи дова на Аллах джелле джелалу. Аллах, ти ни вети? Ше, да, ја ветив, ја ве посетив. И како не посети Аллах? Рече, ја испрати филан. Филан човек. Гладен, жеден и со искинати, распалтелени алишта. Беше во три кучи, никој од вас не го прими. Ако го примеше него, ќе ме примеше мене. Ако го примеше него, ќе го примеше мене. Бидејќи јас сум го испратил. Тоа е мој. И затоа, от тоа сака да кажеш дека ти човеку, кога ти некому си помогнал, немој да мислиш дека си помогнал нему, ти себе си помогнал. Односно си направил на Аллах Джелешану. А што си го направил за Аллах Джелешану, тоа заборави го. Тоа треба покриеш. А не да го спомнуваш и да очекуваш награда. Тоа е доказ дека делото кое си го направил не било дело заради Аллах Джелле Джелалу. Ако беше заради Аллах, тогаш само ќе чекаш од Аллах Джелле Джелалу. Затоа, искушенијата кое не погодуваат, што вели Ибн Кајм ел-Џаузи, еден исламски научник, вели, доволно е што Аллах ни пушта искушенија, болести, маки, проблеми. Зошто? За да не не фати охолост и надујеност. Бидејќи замисли човек кој никој пат не осиромашен, никој пат не ел сув леп со паштета, или леп и сол, или човек кој никој пат не бил болен и не осетил некоја мака и жал и тежина на душа, каков е тој човек на ова земја? Иннел инсан е лејабгар рахо стагна. Тој човек е охол, тој човек е арогантен, тој човек е безобразен, че помисли дека е Господ не удуби ля.
Znači, bolest na što? Ne uči da budeme skromni, ne uči da budeme zavisni od našeg gospodar, ne uči neka naše tela ne se naši. Vo svekoja minuta može da se pušti virus. Bolest da stanat nemoćni, pa koja će razboleš, gledaš, gubiš apetit. Se razboleš, gubiš boja na koža. Koja će razboleš, nemaš nikakva dunjalučka želba. Osim da si zdrav. Če jadeš i parče lep, samo da si zdrav. Pa koja će ti ga zeme ovije tri raboti i potom te vraća pak vo zdravije. I veli na meleki, vratite mu go. Što? Vratite mu go apetitot. Čovjek bolje ne može da jade. Mu vraća ta apetit, počne opoleka da jade. Vratite mu ga bojata od njegovoto lice. Mu vraća crvenilo. Vratite mu go želbata. Амбициите му ги враќаат. О Аллах, а дали да му ги вратим и неговите гревови кои ги имаше пред да се разболе? Реже не. Све ќе му вратите, гревовите не. Зошто? Бидејќи јас му пуштив болест за гревовите да му ги очистам. И секоја човек ќе свати ова значење. Болеста за него што е? Болеста за него е рахмет. Болеста за него е милост. Болеста за него е чест. И почест. И орден од Аллах Джелле Джелалуху. Zato veli šeho l-Islam, te mi je, veli, blagodet, ako te nosi, da go zaboraviš na Allah, želje dželjaluhu, blagodet, ako te nosi, da budeš bezobrazen i hajvan, vallahi, podobro je, da imaš bolest i siromaštija i maka, ama da on budeš skromen i sakan ke Allah, želje dželjaluhu. Znači, iskušenije to, ako te približi do Allah, е повредно од благодетот ако те направи да бидеш бесен неуду биллах. И затоа се што доаѓа од Аллах Джелле Джелалу е добро. Ома те шауна илла ен јаша Аллах. Вие многу работи ги посакувате, ама ќе биде како Аллах што посакува. Многу работи ги мразите, мислејќи дека се лоши за вас, ама тие се добро. И затоа во хадис сахих од Имам Ахмед вели пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем йаваду ахлул афия, оние кои биле здрави на дунја, кога ќе видат јаумен јути савам ли ахли бела, кога денот Аллах ќе им ја дава наградата на оние кои биле под искушение, под болест, под мака, кога здравите ќе видат како Аллах ги наградува нив на болните, ќе посакаат овие здрави кои биле на дунја, ќе речат лейтена, дај Боже леотукрет, да нашите тела биле сечени и кинати со тестера, со пила и со ножици, само да ја постигнеме таа награда на оние кои биле ставани на разни искушенија. Затоа Аллах е Господар, Аллах во Куран наречен Ел-Хаким, Ел-Алим, Аллах е мудар и знаен, па затоа се што доаѓа од Аллах Джелле Джелалуху, верникот го прифаќа со два збора, Самиана ва Атоана, ние слушнаме и се покоривме и го прифаќаме со драго срце она што Аллах Джелле Джелалуху го одредил. Во саллаллаху алейхи ва саллем Мухамед ва алейхи ва саллем.